По 9600 денари месечно, почнувајќи од февруари, бранителот Слободан Ангелов од Оризари ќе мора да уплаќа на сметките на 3 друштва за издавање на брзи кредити. Парите во негово име ги извадил некој друг, злоупотребувајќи ги неговите лични податоци, но и покрај тоа што измамата е докажана, наместо измамникот, кредитот мора да го враќа Ангелов. Подигнано е кредит 81.500, а треба 135.000 да се врне за година време. И па направена една година, мене примаа како инвалидно лице и сета плата треба да давам цела година по банките. А ја имаат и кредит земено од Спартекс банка за куќата што ми ја направила од донации 1000 евра по 5 и 6 си плата секој месец. Ангелов е со нарушено и физичко и психичко здравје, па сето оно што го преживеа изминативе 2 години, кај него остави трајни последици и трауми. Тоа што ми на мене злоупотребено, ја паднав у депресија, оди по болници, покочени, пијам апчиња за спирување. Ја не можам, ја имам последици од војната. Па 2009 ме прави операција 5 пати и на мене се ми живсти сгорени, ја претрпен се метен. Слободан Ангелов, бранител инвалид, лице кое живее на работа од социјалата, од 1 февруари ќе нема ни со што да се прехрани, зашто целата плата ќе заврши кај банки, друштва за брзи кредити и извршители. Но ова дереđe тој дојде откако пред неколку години очајно бараше помош за реновирање на семејната куќа која се распаѓаше. Тогаш оставените лични податоци за донации завршија во лоши раце, па истите се злоупотребени за вадење на брзи кредити. Сега Арсов очекува помош и заштита од државата, соодветен третман и поддршка од институциите, но најавува и тужби до Страсбур.